Почитувани добар ден, добре ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. Денеска програмата посветена на мои двајца колеги, драги пријатели, со кои што ќе направиме еден разговор и ќе ви ги представиме одблиску, а станува збор за Дарко и Дејан Штарговски од Инфокомпас, не случајно. Поводот за овој разговор е 5 години од постоењето на порталот Инфокомпас. Тие од поодамна работат она што го работат, што творат новинарство, но денеска сакаме да зборуваме за Инфокомпас, бидејќи на 25. септември, точно пред 5 години, стартуваше овој портал, кој што во моментов навистина ги има едно шаренило на информации од Прилеп, регионот и од Македонија. Честитки за 5 годишнината, за јубилејот и, како што рековме, ви посакувам нула до таа петка, да доживеете Инфокомпас да слави и 50 години. Фала ви. Ви благодариме на поканата. Инаку ние бевме и сите колеги беа, тоа значи дека навистина постои колегијалност во оваа професија. Навистина ми е многу мило, заради тоа што соработуваме како колеги и си се почитуваме како пријатели, настрана од тоа што велат дека новинарите се суетни и дека едни со други многу не живеат, но ние си споделуваме информации. Токму така, ние пред неколку дена снимавме кај вас и со вас. Вие со драго срце не примивте во вашиот дом за брендот Бавчика. Сега сме тука, работава ќе дојде новинарите и си се снимаат помеѓу себе, но ете, навистина и новинарите имаат што да кажат, па еве една прилика и можност тоа да го истакнеме на ваков начин. Да, благодарам. Ако нема соработка, не да. Можеш да напредуваш едноставно. Тоа е навистина многу важно, бидејќи во ова време кога локалните медиуми се на нивото на кое што се, а се на најниско ниво, а за тоа па тоа ќе зборуваме, треба една соработка за да може да се забележи дека нашето работење не е само во ветар, туку е нешто што се работи темелно и се работи со професионалци. Најпрво ќе ве запрашам, зошто го создадовте Инфокомпас пред 5 години на 25. септември? Практично 26. септември беше објавена првата вест на порталот Инфокомпас и баш вчера некој од колегите не праша која беше првата вест и ние стоиме, чекај да проверам. Сепак изминале 5 години. Првата вест поставена на порталот беше за тоа дека 2017 година имало пожар околу манастирот Трескавец и постоеше опасност повторно манастирот да биде зафатен и таа е првата вест што сме ја поставиле. Се беше поврзано со тоа, се делеле плакети на дечките кои што го гасеа пожарот, кои што помогнаа при локализирање на доброволците. Нашите прилепски херои од територијалната противопожарна единица, кои што добија плакети, но и сите доброволци кои што тогаш учествуваа повторно огнените јазици да не го зафатат манастирот. Е, се како дојде идејата? Идејата дојде со еден разговор со брат ми. Ајде да почнеме еден нов медиум, затоа што, знаете, јас се занимавам цел живот со новинарство, тој заврши политички студии, беше нешто ново за него, се согласи и ја започнаме таа приказна. Е, која беше идејата? Идејата беше дека недостасува еден медиум, каде што тој медиум би станал една граѓанска платформа, е, сега морам да го потенцирам, навистина без цензура, за малиот човек. Значи, целиот мој професионален работен век работам по националните медиуми и секогаш се обработувале теми кои што некако се занимаваат со виша политика, ајде така да кажам. А додека он е малиот човек, секогаш е малку подзаборавен. Они буквално секојдневни маки проблеми што тој секојдневно се соочува. Така дојде идејата Инфокомпас да биде една граѓанска платформа отворена за тој човек, кај што може да ги скаже не само маките и проблемите, нормално и неговите успеси, неговите радости. Се надевам дека по 5 години постоење успеавме да го постигнеме. Да, тоа, таа мисла со која што и го започнаме овој портал. Значи, не е ова се субјективно наше мислење, се надевам дека као си се фалиме дека ете, успеавме, него ова потврден доаѓа секојдневно од голем број реакции на граѓаните, кои што ни честитаат и ни велат продолжете понатаму. Горди сме искрено на тоа. Горди сме исто така што успеавме да покажеме дека еден медиум со видео формат може да функционира и надвор од Скопје. Ретки се порталите кои што снимаат видеопродукција собствена. Значи не работиме копипасте новинарство, не работиме само фото и видео, него и слика и текст, него и видео. Да, тоа беше нешто ново. И
иако тешко, некако успеавме да докажеме дека може еден медиум во овие 5 години да функционира без парите на општината, јавните предпријатија и партиите. Горди сме на тоа, но велам дека е многу тешко да се функционира на ваков начин. Како функционираме, ние си знаеме со кои потешкоти и колку сме вложени во оваа работа, за да го постигнеме ово што го постигнаме. Еве за 5 години од еден медиум кој што се работеше од дома практично, успеавме да стигнеме до едно ниво каде што имаме своји канцелари, своје студио на кое што сме особено горди, студио за дебати. Имаме премногу видео прилози снимено, буквално за сите се кои. Имате ли бројка колку имате? Многу се, немам бројка. Премногу се. Ја започнаме емисијата Инфорегион, каде што имаме гости. Најчесто, баш така, оне малиот човек да ги каже своите работи. Редко викаме политичари, директори, носители на јавни функции. Снимавме една детска емисија, која што се викаше наше време, започнаме, се прекина, се надевам дека ќе собереме сили понатаму да се продолжи таа тинеџерска емисија, затоа што гласот и ставот на младиот човек е многу битен во едно општество и младите треба да го добијат своето право да си го кажат својот став, затоа што гледаме дека секојдневно по икс причини во нашиот систем тие се иселуваат од Македонија. Секојдневно стотици ги има кои што заминуваат неповратно од државава. И тука сме, тука ја создадоме рубриката Збор 2, навистина една според мене барем прекрасна рубрика со репортажи, документарни филмови со титул на англиски јазик за сите наши археолошки локалитети, споменици на култура, манастири во Пелагонискиот регион. Таа рубрика е дел кофинансирана од страна на Министерството за култура веќе трета година. Еве сега оваа година успеавме и да се прошириме надвор од Пелагонија. Направивме документарен филм за Сараја Творесен, за музеот за вино во Кавадарци, така да таа рубрика малку ја шириме надвор од Пелагонискиот регион, надвор од регионот кој што го покриваме како медиум. И исто така едно шоу воведоме, навистина уникатно на ниво на држава, а тоа беше хумористично сатиричното шоу со познатиот лик да на Интерпео. И се обидовме на така несекојдневен начин и да ги искритикуваме нештата кои што се случуваат актуелно во нашето општество, во нашиот град, во средината каде што живееме, и да прикажеме на преку ликот на Итерпео што треба, ние што сметаме дека треба да се коригира, да се поправи, зашто нормално медиумите треба да идат тој коректор во општеството. Знам дека сте скромни, но јас ќе кажам дека во овие 5 години навистина добивте многу награди. И јас еве со вас се гордеам заради тоа што ги добивте тие награди од различни институции, од различни организации. Пред се, искрено, за она што најмногу сакам да потенцирам е наградата што ја добите за дрвокрадството, за прилозите кои што ги имате во тој дел. Вие сте активни во тој дел, што значи дека не само да се фали или пак да се каже одреден збор за негативностите како коректор на власта, новинарот треба и да посочува за проблемите со кои што се соочува малиот човек. Тоа е оно што претходно го напомена Дарко. Имате ли представа колку награди до сега зедовте? Колку? Оваа година две. Оваа година две. Една награда беше од платформата за сиромаштија. Бевме наградени како гласноговорници на оние кои што не можат да бидат чуени од системот. Втората награда сега, баш сега пред половина месец нешто беше, ја добивме од млади правници, исто така за нистата тематика. За, како што каже Дарко, гласот на малиот човек. Честитки за наградите, а сега со Дејан малку. Твојот брат, од секогаш го знам, е во новинарството, започнувајќи од А1 и продолжувајќи во сите тие други медиуми во кои што работел и како дописник. Како се кандиса ти да влезеш во овие води новинарски и што беше пресудно за тебе? Како се зафркнеш? Јас ти некој сум друго по професија. Дипломирав на политологија, магистрирав меѓународна политика и дипломатија. 8 години бев некаде во Скопје и 2013 се вратив овде, поработив уште нешто во невладиниот сектор. И така во разговор со Дарко, што можеме да смениме нешто, да промениме, тоа не е основната цел нормално.
решивме да отвориме медиум. Го отворивме со го преку програмата за самовработување на агенцијата за бидејќи јас не бев работен. И што ме натера промената во општеството првенствено. Можноста нешто да промениш. Да, тоа е тоа што не води искрено, бидејќи имаме многу ствари кои што треба да бидат променети во наше општество, особено на локално ниво. Има многу за работа. Сакаме да бидеме еден како подсетник на институциите што треба да се промени во животот со цел да се подобри. Меѓутоа и да се истакнат успесите на нашите сограѓани. Бидејќи има многу успешни луѓе од Прилеп и од регионот, а кои што никој нема разбран и никој не знае за нив. Да. За жал. Тоа ни беше една основна цел. А се надеваме дека ја исполнуваме, дека и понатаму ќе исполнуваме. Сметаш ли дека оваа професија во која што си сега, зборувам како камерман, како монтажер, предпоставувам дека и тоа го правиш, те исполнува целосно со оглед на тоа што нема допирни точки од онаа професија која што ја имаш? Целосно, може би не, нормално, мислам, ретко е нешто да ти исполнува целосно да видиш толку, али да. А новинарството кај нас е веќе, за жал, замира. Со тоа што Дарко на 40 години е најмладиот новинар во регионот. Точно. Доволно говори и е голем факт, дека едноставно, колку медиум останавме во градов? Два, три, така се бројат на една рака. Кои што работат професионално, правиме муабет со новинари кои што се професионални, кои што завршиле и поминале и обуки и сите тие работи, а не некои што копи пес новинарство или партиски портал или не знам. Јасно. Така да, во незавидна ситуација сме, дефинитивно. Немаат слух институциите. Тараме партизански. Да. Ние започнавме една борба како представници на медиуми за институционална промена на она како треба да функционираат медиумите, затоа што ми се чини дека во Македонија новинарите и медиумите се оставени на маргините, што значи дека јавноста некогаш не случајно реагира дека новинарите се подкупливи. Но јас не би се сложила дека новинарите се подкупливи, новинарите само сакаат да заработат за живот. Ве прашувам двајцата, има ли можност новинарите да заработуваат за живот во Македонија и што треба да се направи за еве порталите, електронските медиуми, концесионерите како што се радијата и телевизиите, локалните медиуми? Има ли шанса во догледно време да обстојуваат онака како што пишува во законот, а тоа е исклучиво само од реклами и комерцијално? Или треба нешто да се промени за да може да бидеме како што е јавно добро на оваа држава на Македонија, а тоа значи дека треба и државата да помогне и локалната заедница да помогне, но не да ни дава колку за да обстанеме, туку да си наплаќаме за нашиот труд кој што го вложуваме. Локалните медиуми, проблемот со локалните медиуми е на глобално ниво, не е само во држава, да не се лажиме. Е сега, за жал, кај нас стопанството не е доволно моќно за еден медиум да обстојува само од комерцијалната соработка со фирмите и во светот тоа е решено на еден начин. Например, во Белгија, Франција, Холандија постојат локални, регионални, национални фондови кои што се наменет исклучиво за локалните медиуми, бидејќи таму исто локален медиум. Како еден вид на поддршка. Како еден вид на поддршка. Меѓутоа, тоа што не те купува без разлика кој е на власт таму, така? Едноставно ти помага да обстоиш на пазарот. Медиумите се многу битни, да не се лажеме, особено локалните. Националните медиуми, тешко можеш да протнеш тема на национален медиум кој што е од локално значење овде. Ептен треба да биде за национално значење, па да се дешава во Прилеп, за да може да опротнеш таму. А имаме многу теми кои што се доста добри и заслужуваат внимание. Е, сега, кај нас тоа се гледа на многу друг начин. Кај нас се гледа ако постои фонд кој што ги помага локалните медиуми. За жал, таков ни е наративот сега во моментов, не знам зашто. Дека тој те купил. А не треба да биде така. Како што кажав,
нештото е на светско ниво, во развиени демократии, во развиени држави, богати држави, како Белгија, Холандија, Франција, постојат тие фондови. Значи, нешто со локалните медиуми на... бидејќи медиумите се општо добро, да не се лажеме. Тука се и да искритикуваат, тука се и да пофалат, тука се да информираат пред се. Бидејќи граѓаните без информации се многу лесни на и подложни на манипулација. Точно. Е сега, за жал, ние живееме во такво општество каде што работите се поставени много на одреден начин. Многу изполитизирано, јас би рекла. Од аспект на дописник. Дописничката мрежа на националните медиуми се намалува. За жал, наместо да има од секој град дописник, еве од Прилеп остана ти за Сител, македонска радиотелевизија, имаме дописник и толку. За жал така е. Како што кажа Дејан претходно, ако јас од 42 мои години сум најмладиот новинар, тогаш може да замислите во која очајна состојба се наоѓа новинарството кое што нема подмладок. Професија која што нема подмладок, значи дека е професија во изумирање. И јас сметам дека за 10 години ова професија, барем надвор од Скопје, тешко дека би екзистирала под овие услови какви што се. Значи, прво, каде ја гледам кривицата, тоа што ние, иако како фела, имаме некоје издружение на новинари на Македонија, кое што постои, но, за жал, воопшто или недоволно се бори за правата на новинарите кои што функционираат, ајде надвор од Скопје, ќе зборувам, не сакам за Скопје, ние сме новинари кои што функционираме надвор од метрополата. Така да имаше некои обиди, секој плански регион во Македонија, колку се 8, и ако сакаш ти да имаш концесија како национален медиум, еве телевизиите ги земам, како што се најголеми медиуми, да имаат по закон вработено новинар и снимат. Но за жал тоа воопшто не е така. Да, и не се почитува. Не се почитува воопшто, за нама и не се ни труди тоа многу да го смени, го даде како препорака, добро, воред не сакате, не сакаме и толку. Гледаме дека цели региони функционираат со само еден дописник. Да не ги именуваме се националните медиуми, но, пример, цела Пелагонија, се до Ресен и до Маркова нога, граничниот премин, функционира со еден дописник. Значи, тоа е невозможно да се постигне, невозможно да се изнесат сите работи што треба да ги види граѓанинот во Македонија. Како што кажа, сите тие проблеми на малиот човек. Не можеш ти да го покриваш Битола, Прилеп, Кичево, Крушево, Брод, Ресен и сите помали општини со еден дописник. Тоа е лудост. Имаме телевизија која што покрива од Велес Навам. До граница. До граница, до Маркова нога. Што можете сам да постигне? Така, да не се лажиме. Која информација може да ги сподели? Никој. 2-3 пати годишно, која ќе има некои поголеми настани. Ако га нешто им треба, вика колега, пратим. Во ред ќе ти пратам, ама не е тоа решението за, како што кажав. Од друга страна, тука се и премалите плати кои што се даваат на новинарите за оваа работа што ја работи. Навистина, ова не е така лесна работа како некоја што ми изгледа. Гледаш минута и пол прилог, ама за таа минута и пол прилог, јас да го направам, само јас и знам што сум направил во текот на денот. И многу е лесно да изгледаш минута и пол, но сите знаеме со па и со што работиме, со што се соочуваме, со кои предизвици, со кои опасности. Некојаш главата во торба си ја ставаме. И кога ќе прашаш зашто, за ништо. Немаш подкрепа од никого, никој не те чува, за парите да не зборуваме, што си искрено битен фактор. Сите ние имаме фамилии и треба нешто да живееме. Мислам дека најнеплатената професија е новинарството во Македонија. Ако сите мислат дека земаме не знам колку пари, најнеплатената. Факултетот новинарство е ставен во иста торба со факултетот за македонски јазик. Чинам дека 6 мина беа таму запишани на Универзитетот Свети Кирил и Методи. 6 мина има за македонски, а мислам дека новинарство има двајца, што значи дека треба некакви законски измени во тој дел за да им се овозможи на луѓето кои што сакаат со оваа професија да се занимаваат, да бидат за тоа пред се да бидат ценети и да бидат платени. Како што кажа, професија во изумирање, за жал. Ете, колку социјалните мрежи делуваат на тоа? Мислите во застојот, во падот на медиумите? Да. Па
може би имаат влијание, но сепак ја би кажал дека социјалната мрежа е социјална мрежа. Значи таму имаме експерти, од се се разбираат, стануваат на забавање и пишуваат статуси од земјоделие до висока политика, до надворешна политика, до Русија со Украина, до кризата со електрична енергија, знаат се буквално. И се има одредени луѓе кои што се подпираат врз нивните статуси како да се тие медиум. Воопшто непроверени факти. Значи медиумот има проверени факти. Но за жал, како што кажав, тешко е да се функционира. И кога станува збор за тоа дека нема новинари, еве ние и да се обидеме тука во нашите медиуми што ги имаме, еве исто и вашиот, да вработиме млади деца. Нема реално од што да се платат, затоа што и едва и ние успеваме да обезбедиме средства за нас. Но не можеш ни да најдеш. Кого ќе вработиш? Еве да имаш средства, кого би го вработил? И минатата година сакавме да вработиме, не можевме да најдеме. Нема заинтересиран. Да. Е, сега тука го спомнуваме ние секогаш како медиуми, тој фамозен член 102, за тие гледачи и слушатели кои што не се запознати со тој член 102, се донесе кога 2017 година со доаѓањето на Социјалдемократскиот сојуз на власт, го укина тој член да можат општинските, државните, јавните претпријатија и установи да се рекламираат на медиуми. И аз, ако ме прашате, се донесе на вистина со право, затоа што имаше огромна злоупотреба на државните средства за тоа подкупување на медиумите, знаеме какво беше известувањето. Но како колатерална штета од сето тоа, излегува малите медиуми локалните. Тоа може би не се пресмета, дека штета ќе излезат ние како мали медиуми, затоа што бизнес секторот, Дејан претходно спомена, ем што не е моќен, ем не сака да даде пари, пример кај нас, сака да се рекламира без пари. Значи, а сега, како без пари, тоа смешна сума за некоја ти вика јас приватна компанија да се рекламирам за 2000 денари. Не, јас ќе ти дам налепници, излепија цела фирма со инфокомпас за 2000 денари секој месец ќе ти платам. Па да видиш што значи 2000 денари реклама. Мислам дека е понижувачки некој да ти каже да се рекламирам цел месец за 2000 денари. Не разбират. Е сега како дошло до тоа? Дошло токму поред тој член 102. Медиумите земале државни средства и ова што дошло, добро дошло, колку ќе дадеш така, и тие фирми потоа се навикнале, зборувам за Прилеп. По другите градови цените не се вакви за реклама. Точно, се сложива. И тие приватен сектор се навикнал дека скоро за без пари ќе се рекламира и сега тоа тешко да го смениш. Кога сме ке членот 102, треба да се модифицира или да се укине за локалните медиуми. Или да се донесе овој фонд за медиуми, или да се модифицира членот 102. Затоа што ако сообщение прати водовод и комуналец дека, не знам, ќе нема вода во наредните два дена или ќе се извршува тоа и тоа, не може мене тој да ме купи со едно сообщение што ќе оплати ке мене. И во крајен случај тие пари не се од татко му и од мајка му, тие се пари од даночните обврдници што ете треба да завршат и ке медиумите. Затоа што ние како фела во цела една ваква криза, ковид пандемија, каде што фирмите се очува буквално со огромни потешкоти и сега доаѓа криза со електрична енергија, ние не добивме никаква помош, ама никаква, ни од државата, ни од општините. Пет години се бориме за тоа, пет години не сакаат да имат воопшто контакт со нас, ниту државните институции, ниту општината. Така што кажам, не се тие средства за подкуп. Тоа се средства за кога настапуваме ние, пример, пред институциите со некој проект. Сакаме да биде подобра квалитетот на живот, подобра афирмација на градот, подобра афирмација на граѓаните окажат својот збор. И ако се поддржи пример една емисија од одреден сектор, тоа не значи дека ќе те купи. Не, како што кажав, тие пари не се негови. Наши се од народот тај. Но и јас се чудам на каков начин би се правеле тие кампањи од страна на локалните институции ако не преку медиумите. Нема друг начин, едноставно не постои. Кога, ние си објавивме на Facebook и тоа е доволно. А колку ми не следат Facebook страната, карикирам сега да не бидам сфатен погрешно, водовод. Така, значи никој не седи денеска да седнува на компјутер и ги проверува комуналец, водовод, пазари, општина, други институции, рече што ги има, така? Значи, затоа се медиумите, да бидат тој принос на информација помеѓу обичниот граѓанин, институциите. Не знам, многу погрешно се гледа, многу погрешно се поставени работиве кај нас. Гледате и самите знаете како медиум на локално ниво, каде што се случува во последниве 5 години.
медиумите се гледа дека не ми се потребни на институции, ниту на власт, ниту на опозиција, не им требаат. Си имаат свои Facebook профили, си имаат свои ботови, си имаат одредени проталчиња кои што си ги финансираат на ваков или на таков начин и доволно им е тоа. Не им требаат професионални медиуми. Ја мислам дека едва и чекаат да сгаснеме да оставиме клучот на врата, но еве, ние зиме. Ние сме тврдоглави. Ние сме партизани, војводи, комити, како што сакаш наречиње, ќе издржиме. Ќе најдеме начин. И без таа, како да кажам, поддршка или не знам што. Убаво се сеќавам, се да напомнам само, кога имаше на панел дискусија организирана од една невладена организација и бевме представници од сите локални медиуми, представници од општината и експерти од полето. И кога беше падна муабет, демек за баш за овој локален фонд да се формира за поддршка на локалните медиуми. И од представникот од општината тогаш, не сега пред неколку години значи, ни беше експлицитно кажано, па не може вие нас да не критикувате, а ние да ви даваме пари. Убаво си кажал човекот. И по тоа сваќаш дека едноставно нив не им требаат професионални медиуми. Како што кажа Дарко, за ширење пропаганда си имаат собствени Facebook страници, собствени партиски медиуми и ти им се доволни за да протнат информацијата, без разлика дали е точна или не е точна, дали е проверена или не проверена. За жал... Сосема се сложувам со вас, бидејќи сме во иста каша, во ист котел би рекла во моментов, но во секој случај, рековте, не се предаваме. Треба комплетно ресетирање во однос на тоа како се сваќаат локалните медиуми, како се сваќаат дописниците. Ресетирање во смисла на тој цел систем и мрежа како би функционирал, но верувам дека ќе има време и за таков разговор. Последно би ве запрашала, каде ја гледате иднината на Инфокомпас и на каков начин овој дигитален медиум, електронски медиум, во наредните 5 години би се развивал? Па, каде ја гледаме иднината? Како што кажа, ние нема да се предадеме. Вака или така, се надевам дека ќе обстоиме. Ако не Германија, не ни бега, не е проблем тоа. Но сепак ќе останеме тука, значи јас... што сум направил 40 кусур години, не сум се иселил од државата, сум одлучил да живеам тука и ќе останам. Медиумите се нашата професија, ќе продолжиме со тоа, може би правилата на игра во овој сектор се сменети, но ќе се најдат начини како и ние да бидеме во текст со сето тоа. Нормално идејата е да прерастеме еден ден во малку поширок медиум, една мини интернет телевизија може би, ајде така да ја кажеме, која што би функционирала во користи, во интерес, како што кажа на граѓаните, би била постојано граѓанска платформа за малиот човек. Кога го отворивме, знаевме во што се впуштавме, така да сигурно нема да се предадеме сега. Познавајќи ве, сигурна сум дека нема да се предадете и нема да го напуштите, бидејќи ние сме такви луѓе, тврдокорни, јас би рекла, во оваа наша професија, затоа што и да наработиме новинарство, ако се случило одредена пауза од 10 дена кога сме на одмор, кај нас тоа работи, што вела дома, ти си еднаш новинар и за секогаш новинар, сигурно ќе се сложите. Јас ви посакувам многу успешни битки во овај наш, навистина, многу бурен живот што го имаме новинарски. Успешни битки заради тоа што доправа не очекуваат одредени промени, затоа што се најуваат промени во законодавството, во однос на законот за медиуми, во однос на функционирањето на мрежите на медиумите, не очекува и дигитализација дополнителна, еве кога зборувам за радијата, бидејќи телевизиите се дигитализирани, но радијата доправа ќе се дигитализираат, порталите пак, електронските медиуми се развиваат со брзина на светлината, би рекла, затоа што пред 5 години кога вие стартувате, а и ние од прилика тогаш стартувавме, не знаевме како да се постави текст на портал, но сега знаеме како сето тоа функционира. Така што ви посакувам убава еднина, посакувам и понатаму да соработуваме како колеги и како пријатели и да бидеме навистина глас на обичниот човек, затоа што обичниот човек најмногу заслужува во оваа наша држава, тоа е темелот на Македонија. Токму така уште еднаш ви благодарам за разговорот и еве јас да кажам дека само со здружени сили, заедно, како фела, како новинари, како медиуми, можеме да успееме и да одиме понатаму и тоа е еден од правците во иднина што треба да го држиме и на кој што треба да останиме. Да, исто и се согласувам со тоа дека само со заеднички сили можеме да одиме понатаму и да се избориме од ова незаведна ситуација во која што се наоѓаме. Ви благодарам на поканата. Ви благодарам и вас и уште еднаш честитки за успехот.